Здраво, денеска ќе ви снимам мојот мејкап. Веќе почнав, не можам да додржам, но ајде, нема врска. Ќе го продолжиме. Сега ставам пудра. Ава, како што гледате, ја изблендирав пудрата, а сега ќе ставам коректор. Се молам да видите мојата сестра, да се претстави, да видите нејзиниот. Ха-ха, јас сум Мала Маша. Ха-ха-ха. Јас сум Мала Маша. Не. А затим коректор. Јас коректорот го ставам и овде. А сега ќе ви покажам мојот спомен од една годинка, мојот Барби. Како се зове, бе, ова? Јас не сум од Прилеп, затоа многу работи не знам на македонски, но нема врска, она што е за да ги чистиш рацете пред да јадеш или ако си излезен или нешто така. Ние го викаме кај нас дезинфекција, дезинфекција. А пишете ми во коментари кој ви е. Доколку, и ве молам, напишете во коментари која пудра и кој коректор ги користите вие. Се гледаме за една минута. А сега ќе ставиме руменило. Јас користам, не како пудра руменило, во Прилеп тоа го користиме, а вие пишете во коментари какво користите. Се гледаме за една минута да го изблендирам. Да го изблендирам. И еве со руменило, а сега ќе ставиме маскара. Всушност сега ќе ставиме сенки, малку се згрешив. Нема врска. Јас ги користам оваа палета и многу ми се свиѓа. Така да денес ќе ставам од ова белко. Тоа ќе ми одговара на мојот аутфит. Така да почекај да се враќам за една минута, само да појам, да ги земам маскарата и да ви го покажам мојот спомен. Да, мојот спомен можеби ви го покажам, но сакав уште еднаш да ви објаснам зашто. Овој спомен е за чистење на раце. А сега уште ќе ставиме маскара. Ја ставив маскарата, сега кармин. Уште и велам, молам, претплатете се на